Novi od direktori rekovoditelji te na Isar sedna godina na funkcijite. Što za ovaj period napravija za predpријатије, то и за граѓаните? Максимално зголемена е на платата, отколку што беше. Значи, рационално трошење на финансиите. Со сето тоа успеавме да ги врнеме кредитите, односно ратите кон ЕБОР и Светската банка. Успеавме да го направиме зоопаркот, кој што е единствен во Источна Македонија. Најзначаен дел од предпријатијето за граѓаните е водовод и канализација. Е изведено околу 1500 метри нови водоводни линии, а само во почетокот на оваа година изведовме околу 400 метри фекална канализација во населбата Балканска. Изведовме некаде околу сигурно 600-700 метри вкупно и водовод и атмосферски фекална канализација на улицата Христијан Карпош. Бележиме и реконструкција и санација и на делот за подземна вода, комплетно негово завршување, како и изработка на комплетна фасада на објектот и комплетно завршена реконструкција на и монтажа на опрема, тестирање на опремата на комплетно завршениот објект. А се работи ли и што во бањата Кежовица? Реконструкција најпрво на смисувачкиот дел, целосно ги реконструиравме сите соби, значи работиме хортикултурно, ги уредивме целата бања со поставување на нови и поставување на нови жардинери. Сега е во тек реконструкција на машкиот топиш дел, значи кој што оди во 4 дела. Листа на активности презентира и за градскиот пазар. Ова година почнавме најпрво со оградување на пазарот со плехони плато 1, споставивме 220 жардинери, споставивме 1300 квадратни метри бегатон плочки, поставени се 18 настречници, во план е сега, значи овие месеци ќе завршат околу 18 монтажни објекти дуќани и целосно покривање на плато 1. Вака мислат и својата работа ја оценуваат и срци. Успеавме во сите сектори кој што ги има јавното предпријатие Исар, да направиме предвижување, да направиме движење и да направиме нови работи, со нови инвестиции, се со цел да нашите граѓани бидат задоволни. Но колку со нив се согласуваат граѓаните? Задоволно си, добро. Исар е добро јавно предпријатие и мислам на време. На време доаѓа, на време чисти и гледам и добро уредува. На време сме чисти, се си плаќаме со луѓе, тоа е. Инаку Исар е најголемото по број на вработени и по буџет јавно предпријатие во регионот и досега тоа беше синоним за долгови и големи проблеми.